Утрински стихови од Библијата. 3 март. Имајте доверба во Господа. Блажен е оној народ кој го има тоа. Блажен е оној народ на кого Господ му е Бог. Псалам 144:15. На светот не треба никогаш да му оставиме лажен впечаток дека христијаните се стушени, несреќни луѓе. Ако нашите очи се насочени кон Исуса, ќе го видиме сочувствителниот Откупител и ќе не осветли светлината на неговата појава. Секаде каде што е присутен неговиот дух, тука владее мир. Тука има и радост, зашто постои блага, света доверба во Бога. Блазе ти, Израелу, кој народ Господ го заштитува како тебе? Тој е твој штит и твој славодобивачки меч. Бог сакал преку Израел да го открие својот карактер и со тоа да ги привлече луѓето кон себе. Слично на Рава, Хананката, или Рута, Моавката, сите што ќе го напуштат идолопоклонството и ќе прифатат да го обожаваат вистинскиот Бог, требало да се придружат кон неговиот избран народ. И кога бројот на Израелците ќе се умножи, тие требало да ги шират своите граници, сѐ додека нивното царство не го опфати цел свет. Бог сакал сите народи да ги доведе под својата милосрдна управа. Тој имал желба земјата да биде полна со радост и мир. Човекот го создал да биде среќен и затоа сака човечкото срце да го исполни со небесен мир. Негова желба е човечките семејства на земјата да бидат симболи на големото семејство на небото.